можеби и премногу убави приказни кои само чекаат да бидат раскажани. Времето поминува и за жал дел од нив заедно со главните херои заминуваат во историјата. Ова е приказната која ја знаат малкумина, а треба да се раскаже и ќе ја раскажеме. Ова е приказната за Владо Бојаџи, Љупчо Поп Стефанија, Владимир Тунтев, Михаил Битрак, Андон Бојаџи, Климе Волкан, Миле Бавчанџиев, Људмил Цветановски и Кирил Филев, кои заедно се запишаа во историјата како првите охриѓани кои го освоија кралот на Алпите, Мон Блан. 4800 метри има ако патувате од градското пристаниште во центарот на градот до плажата Горица 1 или некаде до Мауцкер, ако одите на другата страна кон Струга. Лесно се поминуваат со автомобил, со велосипед, со моторцикл, секако и пеш. Но како ли им е на влюбениците во најсиното небо, на оние кои дишат со полни гради и ја наоѓаат среќата таму високо, оние за кои 4800 метри се движење само нагоре, таму високо, каде се осмелуваат да заминат само најхрабрите, само најподготвените.